of New Haven. Сепак, ова е Костадинов. Горан Костадинов доаѓа до измена во нашиот состав. И сега поен за Костадинов. Изведа во редоследот на борбите, би се чини дека би требало да биде ова. Зашто беше предвидено ова да биде деветтата борба, меѓутоа веројатно за подоцна е оставен настапот на Пасов, кој е еден од најобилените борачи овде во Радовиш, па организаторите може би поради тоа еве прават една таква измена. Ева, хвала дискусија со представникот на организаторот, судијата Тунчев. Ме информира дека е токму она што го кажав, Спасов е оставен на крајот, тоа да биде како еден шлак на ова финале, зашто тој знае на вистина да ги распали гледачите. Меѓутоа, ваквите измени треба на време да бидат најавувани. Костадинов во дуел со Долф. Долф е еден од најдобрите американци овде, заедно со Кертис. Се наоѓа во офанзива. 9:1 води, трета минута од борбата. Категорија 68 килограми. Значи, оној Кайрон што го видовте на почетокот, ова изнесување за нашата режија треба да остане за на крајот. Таква е информацијата, барем од организаторот. 9-2, водство на Долф, Костадинов се жали на повреда, тренерот Джин Девис му дава знак на својот борец да не форсира, дека се е окей. И на вистина е така, треба да истече третата минута, а Долф има предност од 7 поени, 9:2. Му се укажува помош на Горан Костадинов. Тој синоќ имаше исцрпувачка борба со обе од Риверс, од Лагос, победи на поени со 7:3. А во првото коло извојува победа на поени против Кацујоши Ито од Јапонија. Продолжува борбата. Предност е на страната на американецот Долф. Сега тој заработува нов поен. 10:2. Амбициозно влезе во борбата американецот и оди на победа со технички туш. Ја прекирува акцијата судијата Круј.
Ако заврши вака мечот, Костадинов ќе освои еден бот, Американецот три. Ако Американецот победи со технички туш, тогаш тој ќе освои 4 поени, а нашиот борач еден, затоа што во текот на борбата има остварено технички поени. Ова беше запад за 1 поен, 11-2. Тече четвртата минута. Прекината е акцијата. На Долф му не достига еден технички поен, па да победи со технички туш. Дали Костадинов има сили да му даде отпор на Американецот во последната минута. Долф и натаму агресивен, доаѓа за противникот, го освојува тој бот и победува 112-2. Гледачите го признаваат поразот, гледате аплаузи за победникот, кој освојува 4 поени, Костадинов 1, па сега